почитувани, тргнува ја завива Република Македонија со СДСМ на власт. Државата тоне во сите сегменти. Дозволете ми во име на најголемата и најмочната организирана политичка структура во Република Македонија, ВМРО-ДПМНЕ, да ги повикам сите членови да го ажурираат своето членство. А сите симпатизери и неопределени граѓани на Општина Кавадарци да ни се приклучат заедно во оваа борба против ненародната и недемократска власт на СДСМ и Зоран Заев. Да ја отпочнеме битката на чело со председателот Христијан Мицковски и да ја поразиме оваа ненародна власт. Ажурирањето на членството почнува од 1 декември и ќе се врши во седиштата на Обштинските комитети на партијата широк државата. Почитувани, кавадарчани знаат дека единствено ВМРО-ДПМНЕ е секогаш на браникот на националните и државните интереси на македонците и на татковината. Кавадарчани знаат дека ВМРО-ДПМНЕ е првата демократска партија во независна Македонија која ги предводела и ќе ги предводи демократските процеси во државата. Кавадарчани знаат дека ВМРО-ДПМНЕ е партија по чие време се преземаат најголемите економски проекти. Даночни ослободувања, намалување на невработеността, реформи во здравството и образованието, подобрување на животниот стандард на граѓаните, покачување на пензиите, воведување на голем број на проекти за студентите и ред други проекти кои се од големо значење за сите граѓани на Македонија. Воедно, ја користам оваа прилика да ги повикам сите членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ и сите граѓани во сабота во 18 часот да присуствуваат во просторите на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци, каде ќе се одржи средба и каде ќе може да се сретнат со председателот на ВМРО-ДПМНЕ, господин Христијан Мицковски. Единството и разумот на македонските граѓани се главните показатели дека Македонија мора да оди напред. Македонија заслужува подобро, кавадарчани заслужуваат подобро.